Во пресред на најрадосните празници од годината, од вечерва во 19:30 на канал 5 започнува нова играна серија во која љубовта, семејството и комичните моменти од животот ќе бидат ставени во преден план. Ајде да внесеме малку насмевки и подобро расположение во нашите животи. Серијата со наједноставното, но и највеличенствено име љубов ќе ни помогне во тоа. Сакаш ли да ми бидеш сопруга? Тато? Леле, што е ова? Во чест на предстојните празници. Ајде, каков пречек. Добро дојде назад, сине. Започнуваме серија што ќе ве сближи сите. Која е женава? На бебенцето, мајката. Од најмалиот до највозрасниот. Леле, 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 внучето мое, пашата се разболели. Е, како се викаше, детево? Тани! Што? Што? Што правиш? Селим го нема. Кој е Селим? Така, така. Е, да, така беше. Колку убаво. Каква селанка. Ви ја подаруваме најгледаната хумористична серија во Турција. Ке го убиете детето? За годината што изминува. Кој ти е татко? Овој ли е мажот на Зенеп? Тој е тој. Со него ја видов. Само момент. Зенеп ли? Ме фрлија. Ме фрлија така падна. Фатих, што зборуваш ти, сине? Не знам што зборувам. Вечерва во 19:30. А што тоа има исто како Фатих? Ама воопшто не личи каква врска има? Бидете со канал 5 и уживајте во предпразничното расположение.